Evo mi primjer za video kako ne treba da se odnesu te svoje kontrolori u ISR. Može znati da ga ja pravim video na došt i naslov na video to mi beše ISR prvom razom, ama to mišljenje mi se smeni. Pošto den da ja skoro go objavim to video, 2-3 sati pokasno su iskočilo na navesti da ga nekoj nasilnici vo sedmica se zaknuvali da me glavi ke sečele vo solnica ki na to podlava. Глупости не знам што, ама сакам истото и вие да го чуете. Најначе се само што се банчу и затоа ми има убава косата. Иначе зошто го правам ова видео? Значи, ова видео е како ние, младата популација, не треба да се бунтуваме со контролори во ЕСП. Ако ти рече карата немаш, немаш, а не да се буниш и да правиш скандал. Така е, така е. А вие обавезно на видеото на новиот ставате лайк, ставате сабскрајб за да се покаже дека сме најака фамилија во Скопје, а и пошироко. Значи, не ми се верува дека и вакво нешто дојде кај нас на балконот, контролори, на тоест патници да се караат со контролор. Ова си брат, Боже помози. Пошто баш не им биде на рака дечки што направиле така, пошто во автобус кај што сите те слушаат, ти да викаш глави ќе сечеме, ќе ставаме во солна киселина, бла бла бла. И може во тој автобус имало над 5 души, епа. Со тие 5 души, кој знае како си се обргал, гарантиран се сега човекот е во притвор. Та, сега, Господ нека му помогне да исхочи од притвор, ама... Да, иначе се зборало повести, така викаат, дека девојче што снимало и девојче изело кетогнив. Луја, 21 век сме. Дај, освестете се. Мислете да се со тоа главите. Не за джаме, Господ ни ни дал памет, ама кој на како му го наредил паметот? Така да, доста замарам. Генерално, наслов на видеото ќе биде да не се однесуваме вака, пошто ово не го земете како пример, земете го како антипример, дека ова не треба да се дешава. Не. Крај. Да. Леа, колку ломотам, брат. 2 минути ломотам со една најава. Пу да му се сне види. Пошто е жешка темата, затоа вака ми е жешка со дуксар. Ај да не заливам тема. Да не се задржуваме волку на небитни ствари, да го погледнеме видеото. Тоест, две видеа се. Едното е како е притворен, другото е како се силат. Така, ајде да погледнем видеото. Да. На лаптоп ќе пуштам, пошто не можам фул скрин. Се извинувам, пошто лаптопот ми ги нема тие услови. Гледа. Ке се отидеме на нашиот мил YouTube. Леле, ова ти звика спан, ама едва е спан. Ево го видеото. Ске кажеш, браво срце моја, ама лаптоп си го акнув. Нема везе. Леле, нека знам да шушкам на се, нема веза. Добро. Го најавме сите телевизија, ево. Се извинете, вака што ќе почекате секунда две. Ама, ни едо ме на мајке ми. Само Ламбо, сакаш со нас, а те пак ја ме покара го. Ево видеото. Пазете сега, буразор, браќа и сестра. Баш као албанци беа. Да беа наши, ќе не смеја да писнат, ама тоа е. Значи, за да биде Македонија, Македонија, мора да има некаков скандал. Значи, денот не може да помине ако не направи некој скандал у Македонијава. Македонија, дали се спремаш, треба да те промени мене или гледаш. Е па луѓе, затоа Македонија ќе си остане ваква просечна пропадната држава. Среди вакви глупаци што прават бели нон-стоп. Але газ. Значи, кога погледнем видеото и ќе коментираме после видеата. Да. Иначе да се заследиме на Инстаграм е на сайтот момче 808. А ние можеме да почнеме со ова. Сестра ми дојде да си ги земе цигарите. Ај чао. Че треба да ми помош главата да ми да слушам. Полицијата постапува по случајот. Шо? Че треба да ми помош, че треба да... Че шо вика главата? Шо? Пушти го. Че треба да ми помош главата да ми да слушам.
полицијата постапува по случајот со двете лица кои во автобус на ЈСП реагираат насилно и им се закануваат на патниците, откако им било посочено да стават маски на лицето. Видеото попладне во 8 на социјалните мрежи, но за сега нема информации кога е снимано, ниту пак на која линија се обраќал автобусот во моментот. На него се гледаат две лица со маски под брадите како агресивно реагираат кон останатите патници. Ке треба некому главата да му ја исечам, вели еден од нив на почетокот на видеото. Ова никаде нема десно во Македонија, да видиме реално. Пазите шо вика, теткава им вика ставата маска вие, јас сум полиција, јас сум Алфа, немој на нас да не се правиш мангуп, немој господа, немој господа, ке те носам во солна киселина. Леле, докаде стигна државата е со вакви дебили да се расправаме. Ајде да чуеме дали. Мали ше, ќе те носам у киселина, ќе те тобам там у коцка да доста. Не е за смењање овој дел јак, мајке ми, слушај сам шо ја вика. А, ќе те носам во киселина, ќе те топам само коските, ќе ти останат. Добра, идемо дали. Според објавеното, заканите следуваат откако лицата биле предупредени да стават маски додека се во автобусот. Жена во години им вели да стават маска, тие ја тепаат. Се закануваат на пола автобус дека ќе му сечат глава и дека ќе ги стават во киселина. На крај, ја напаѓаат девојката која снима, се вели во статусот објавен на Твитер. Ние сме верници, вие не сте, вели еден од нив, продолжувајќи го вербалниот конфликт со останатите патници. Видеото предизвика реакции на социјалните мрежи попладнево со осуда кон агресивните лица. Од МВР соопштија дека се запознаени со инцидентот и дека работат на расчистување на случајот. Горан Симоновски, Сител Телевизија. Не, ти што чека, ми дара целото видео. Ти што ми украда душата ти. Абе, Македонија, што нема да поентарпиш заради вакви дебили? Значи, пазете шо ја му абетов. Тетка им вика, ставете маски, инако ќе викнем полиција. И овие алапаши ја викаат, која е полиција бе, ние сме Алфи, ние сме полиција, глава ќе сечам, ќе те ставам у киселина. И ај нека не ставаме у киселина, да не опцијаме ебате глупаците. Значи, луѓе, 21 век сме. Ваков сканал, значи е претаризам веќе во наше обштество. Значи тетката културно им рекла да стават маски, пошто е светска пандемија. А девојче што го снимало видео и за локиотек. Епа братче, за вас не треба затвор, за вас треба затвор, 300 години да не исхочите од затвор и да видите на кого и како ќе се закнувате, пошто може би некои власти во Македонија спијат, ама некои власти го решаат проблемот. Да не влагам политичка тема. Значи, за ич ништо, праа драма. А што го гоштал само маска да стаја и да се кјути? Ама не, они се праат, ние сме верници, вие не сте. Главата, киселината, ке те тебам, ке те ова, ке те тоа. Значи, Македонија, иако Македонија е мала на карта, ама е голема во душа. Не знам, нема збора, значи, вакво нешто да ни се деси кај мене од вас двојка, полиција кој ги влезе, нема да ги направи ломи, има да ги направи попара. Ама чим се притвора, валја ке се осветат. Ама може и затвора да ми сдават, пошто се пак ти да тепаш девоќе и да тепаш тетка и да се понашаш така, да се бахатиш. Не знам баш дали ке добиете ниска казна, братче. Ама како бе се дешава се во Македонија? Зашто не се дешава у странство, туку се овакви лоши ствари се дешаваат? Ми се помешува цел телефон, нема везе. Но да, Македонија, криминална држава, шо друго може да дочекаш од Македонија? Ти ако чекаш од Македонија кјар, ке дочекаш. Не дека е време Македонија, али
Не ми се свиѓаат условите во Македонија. Ниска плата, ниско све, ниски примања. Не е држава со високи стандарди. Да бидеме реални сега. Полицијата се уште трага по вториот насилник во автобусот на ЈСП кој се заканува на патници дека ќе ги потопи во киселина, но ги навредува и по верска основа. Киселина ќе те тобам таму коцка да тоста. Не знаеш кој го имаш главо, ќе се отвори вратата. Полицијата во моментот истражува дали имало и физички напад врз лицето кое го снимило видеото, со оглед на тоа што во јавноста се појавија информации дека тој дел не е снимен, а таков инцидент се случил откако насилниците забележале дека се снимани. Лицето кое е приведено во полициска станица има историја со повеќе кривични дела, а пред година и половина претепал и службеник на ЈСП во транспортниот центар, откако предходно бил казнет за непоседување на билет. Сепак, најголем проблем во истрагата е што инцидентот е од пред 2 до 2 и пол месеци. ЈСП прво треба да открие на која линија и во кој точно автобус се случил инцидентот. Мислим што не можеме да провериме што точно се случувало, како започнал инцидентот, од видео снимките од камерите кои што снимаат во делови од автобусите, со оглед на тоа дека се уште не е утврдено точно во кој автобус се е случил настанот. Значи целата ситуација отишнува тоа што никој од учесниците во настанот, ниту нашиот возач не пријавил за ваков настан. Она што прво се забележува на видеото е дека двајцата насилници маските не ги носат на лице, туку под брада. Од ЈСП велат дека возачите немаат ингеренции да ги казнат или да им забранат на граѓаните да влезат без маска во автобус. Можат само да ги опоменат или да повикаат полиција. Според социолозите, последниот инцидент е само олицетворение на се тоа што се случува во државата, како од политички, така и од економски аспект. Професорот Костадин Миновски вели дека Македонија наместо да оди напред, оди назад, а главен фактор за тоа е нефункционалноста на институциите. Партиските договори и немањето национални стратегии во ниту една област довеле до тоа граѓаните да не ги почитуваат правилата во ниту една сфера од животот. Ваквите инциденти многу лесно може да прераснат во конфликт. Дали ќе бидат етнички, религиски, од аспект на религиски радикализам, и кога ќе почнат, значи проблемите не може да се решат со самото тоа што вие ќе ги игнорирате, ќе ги ставате под тепих. Напротив, тоа притисокот се зголемува и повеќе и повеќе. И се помал се контролира состојбата. Затоа треба со време, нели, да се реагира, а први треба функционерите да го дадат примерот, кога ќе направат грешка, да е признат, кој е признат, тоа значи нивно заминување, а не плакање 20 евра казна. Изминатите неколку месеци јавноста се почесто е сведок на видеа објавени на социјалните мрежи кои ги потврдуваат ваквите девијантни однесувања. Загрижува што институционален одговор има само откако ќе предизвикаат револт во јавноста и јавен повик за одговорност. Данијел Василев, Сител Телевизија. Македонија, наместо да иде напред, оди назад. Без коментар сум за ова. Тотално селјачизам. Селјачизам ти се вигова. Значи ова треба да му се стави крај. Иначе за секојаш. Да. Нервозен сум. Морам да. Чао.